Не користи мобилен телефон додека возиш, е еден од апелите кој може да се слушне, но колку тоа се практикува на дело. Современиот живот не може да се замисли без оваа технологија, ама неговата употреба во сообраќајот и патиштата може да е причина за несаканите последици. Се вози брзо, а се користи истовремено телефон, велат граѓаните на Штип, и согласни се дека се потребни некакви превентивни мерки. Мислам дека користат. Сигурно е наштетно, нема пажня. Не знаеш кој ќе ти се јави на телефонот, а ти се јавуваш, а возиш. За младите се работат они. Ќе се, што ти викам, ќе се занесе у тоа. И лошо е се. Додатно на колата се е лошо. Било што да е, се е лошо. Непажня на напред да гледа. Лево, десно треба да гледа шофер си. Обрне му се вниманието на телефона, може бела да направи. Да се удре, да излезе од патот и така натаму. Да, користат и доста е штетно. Не, доста, многу. Дел од граѓаните велат дека дури возат никогаш не практикуваат телефон, дури и не се ни јавуваат, а дел кажаа дека се потребни санкции од страна на полицијата за да се спречат несаканите последици. Телефон никако. Телефон никако. Тоа е, еве, јас пак ќе кажам. Ако телефонот ми звоне, ќе застанам или после некое време ќе се јавам. Не, не треба да брзаме. Оти понекогаш секундата е во прашање. И мислам дека треба да се биде поригорозен во таа работа, полицијата треба да биде поригорозна. Посебно да ги санкционира тие работи. Користењето на мобилен телефон додека управувате со моторното возило во прв ред го одвлекува вниманието. И според статистиката на податоци, возачите кои користат вакво средство имаат 23% поголеми шанси да бидат вклучени во сообраќајните несреќи, отколку другите возачи. Додека истражувањата покажаа дека користењето на мобилен телефон за време на возењето ја зголема опасноста од сообраќајна незгода од четири до девет пати.